Бергалница в сабота го игра првиот домашен меч како повратник во Првата македонска фудбалска лига. Во рамките на второто коло во единствениот меч под рефлектори за оваа рунда, сините ќе се соочат со Орсими од Чегране. Штип е подготвен за прволигашки фудбал. Билетите за мечот меѓу Брегалница и Арсиме ќе се продаваат по цена од 100 денари на влезот на стадионот на денот на натпреварот. А на располагање за верната публика ќе биде новата трибина на градскиот стадион во Штип. Се очекува полна трибина, Штипине ќе дават силна поддршка за сините на патот да стигнат до првото сезонско славје, а за Арсими тоа ќе биде гостување на жежок терен каде тешко се освојуваат бодови. Стратезите на двете екипи, Никола Кузманов и Вилдан Селиу, имаат уште неколку денови за подготовка пред дуелот за први бодови во градот под Исарот. Натпреварот ќе започне во 19 часот, каде и двете екипи меѓусебно ќе ја бараат првата сезонска победа, откако шампионатот го отвори со порази. Брегалница беше поразена во првото воведно коло од шампионот Вардар во Скопје со резултат од 2-0, а пак Арсими доживеа пораз од 5-1 во Кавадарци од Тиквеш.